ВМРО-ДПМНЕ не гледа причина за нова лидерска средба. Најавата за средба ја спомена претседателот на СДСМ Венко Филипче, барајќи единство за евроинтегративниот пат. Венко Филипче да не ги користи приликите за лидерска средба за да си го крева рейтингот. Лидерска средба имаше само пред еден месец и сметаме дека нема потреба за истото. Доколку Филипче сака да си прави средби со своите коалициони партнери, може да го направи тоа со Али Ахмети, со Таравари или со Димче Апасиев, бидејќи тие се исти луѓе со исти вредности. Од коалицискиот партнер Вреди информираа дека најпрвин ќе ја почекаат поканата од Филипче, па ќе одлучат дали да присуствуваат. Personalisht nuk kam parë ende një ftesë, nëse ka ftesë të tillë, duhet ta shqyrtojmë, por këtë e shoh në nivel të suazave normale të politikëbërjes në vendin tonë. Partitë shqiptare takohen në nivel kryetarësh, për ata që bashkëpunojnë mes vete, partitë maqedone po ashtu, do shohim e do bëjmë. Од СДСМ истакнаа дека очекуваат ангажман од сите партии за реформската агенда и додаваат дека како конструктивна опозиција ќе продолжат да даваат предлози, иако повеќето биле одбивани. На седница на Националниот совет за евроинтеграции со кој претседава и претседателот на СДСМ доктор Венко Филипче ќе предложи конкретна агенда, агенда која ќе биде составена од најважните точки поврзани со реформскиот пат и националните интереси, за кои секако треба да бидат вклучени сите најголеми политички партии. Последно, премиерот Христијан Мицковски се сретна со Филипче пред еден месец во владата. Од нивната средба произлегоа две работни групи, едната за реформите во правосудството и друга за енергетиката.